Со букети цвеќиња денеска на спомен одбележјето на Кртеке во Штип се одбележаа 23 години од загинувањето на бранителите Владко Петров и Димитар Двојаковски од конфликтот во 2001 година. За овој тажен ден потсети професорот Драгица Петрова. Почитувајќи ја војничката поставеност и хиерархија, момчињата ја послушале истата и продолжиле. Кога ја минале барикадата, навлекувајќи во селото, веднаш влегле во заседа. Се нашле сардисани од сите страни, без можност за борба, бидејќи се враќале од позиции и биле во возилото. Поразителен е фактот дека сите биле убиени. Сеќавањето на хероите не се брише кај неговите соборци и другари. Тешко е да се опише чувството на денешниот ден. Владко ми беше комшија, сочувство до фамилијата, сочувство и до фамилијата на Димитар Двојаковски. Секако дека сеќавањата се свежи, болката не минува. Штипјани и општината засекогаш ќе имаат длабоката почит за херојството на Двојаковски и Петров. Тука сме да потврдиме дека ние, како Штипјани, како нивни сограѓани, како град, како регион, како општина Штип, секогаш ќе го чуваме и ќе го уживуваме сеќавањето на нив преку одавање достојна почит во знак на нивното херојство и влог со живот. Со минута молк, букети цвеќиња пред паметникот на паднатите херои положија градоначалникот Иван Јорданов, нивните соборци, семејства, армијата, но и претставници на политички партии и Советот на општината.